Па не само отварање на штабови, ние во Маџир-Мало ќе го направиме она што Тодоровиќ го ветуваше, а не го направи, а тоа е да изградиме фекалната канализација. Срамота е за граѓаните кои што се дел од општина Центар и сабајле кога ќе се разбудат и гледаат во кејот на Вардар три врби што се сушат, што коштаат 250.000 евра, а Тодоровиќ, кој што живеел овде на времето наводно, кога се доселил во Скопје, им ветил, а тоа не го направил, а тоа е фекалната канализација. Ние превземаме обврска, општина Центар, заедно со помош од градот Скопје, таа работа да ја завршиме и за таа цел веќе поднесовме амандмани во собранието за буџетот за 2013 година. И не само овој штаб, туку многу места ќе се отворат во име на иднината овде во Маџир-Мало. Какви се проценките за Скопје? Па во однос на оној што се случува сега, една еуфорија, апсолутно позитивно, но секогаш во животот сум сакал да седам на, да не летам, туку да бидам на тлото и си работиме. Се зависи од нас. Колку ќе сработиме, а верувам дека во Сојузот за иднината има спремност да се сработи за иднината на Скопје и секој граѓанин кој што ја сака иднината на Скопје, иднината на своите деца, ќе го даде гласот за иднината на Скопје, а тоа е гласот за Сојузот за иднината.